Opština Đurđe Petrovac учебната 2024-2025 година обезбеди ранче и прибор за секој првач. Ова вест на социјалните мрежи ја објави градоначалникот Александар Стојковски. Тој посочи дека во изминатите години им излего во пресред на родителите на кои им се помогнало финансиски полесно да ги поднесат трошоците кои ги имаат за нивните ученици. Летниот распуст го искористивме за санација на делови од училиштата каде што имаше потреба од интервенција. Последно, ги обновивме зидните површини на основното училиште Мирче Ацев. Целосно сме подготвени за старт на новата учебна година во сите основни училишта, напиша Стојковски. Општина Кисела вода праќа уште 130 дечиња на бесплатно летување во Охрид. Оваа вест ја сподели градоначалникот Орце Георгиевски на неговиот Facebook профил. Според градоначалникот, бесплатниот 7-дневен камп представува можност децата да се социализираат, да создадат нови пријателства и да ги развиваат своите спортски таленти. Завршуваат градежните активности за изградба на ново детско забавно катче во хиподром, кое ќе биде дел од новиот спортски центар, кој се гради на местото на поранешното училиште Вера Јоцик. Дополнително, нови детски катчиња ќе се изградат и во Ченто и во Црешево, како што информираше првиот човек на Газибава, досега на територија на општината реконструирани и изградени се вкупно 48 детски забавни катчи. Началникот на општина Карпош, Тевчо Јакимовски, го најави почетокот на Карпошовото културно лето, кое годинава ќе се одржи традиционално по 15-ти пат. Најавена е богата музичка програма на која ќе настапуваат Андријана Јаневска, Драган Михайловски, Джон Илија Апелгир, Лепи Сол, Силви Бенд, Бенд Вертиго и многу други музички артисти од Македонија. Таму е скок и град мојува ближе, што ми раз утесни.